бидејќи, нели, градот е во добра финансиска состојба, јас да прашам, каде се парите тогаш? Ние година и пол прашуваме, а добиваме одговор дека реализација ќе има. Па сега јас прашувам, до каде е изградбата на мостот Љубљанска, за кое што патем имате 380 милиони денари пари од влада? До каде е реконструкцијата на универзална сала, за кое што патем имате 120 милиони денари од влада? До каде е изградбата на клучката Момин Поток, за кој што патем имате 3 милиони евра пари од влада? До каде е реализацијата на проектот Bus Rapid Transit, за кој што патем имате пари во врска со кредит, а гаранција од влада од 70 милиони евра? До каде е реализацијата на пречистителната станица, за која што и кредит и грант имаме 136 милиони евра? До каде е изградбата на Васко Карангелески? До каде е изградбата на Есенинова? До каде е изградбата крстосницата кај Хубо Маркет? До каде е изградбата на кружниот тек кај Нова Македонија, кај Државниот завод за ревизија, кај во Ѓорче Петров? До каде е изградбата на кружниот тек во Аеродром, кај улицата Симеон Кавракиров, Кузме Јосифовски Питу и Руди Чаевец?